Šuri Čutu Beva. Mrena. Crna mrena. Crna mrena ili kako se vike druže? Crna mrena ili mrena. Koliko mrena ima u Makedoniji? Dve vrste. Osnovni, to se ima familija, rod, dva roda. Ima crna i bela mrena. A vidovi po novata podelba ima pojće. A ova, da li ova mrena se razlikuje od drugih mrena? Ova mrena se razlikuje od vardarskata crna mrena. A od ohridskata? Ova je ohridska. Ohridska. Prespanskata isto po nešto se razlikuje, međutoa ohridskata i prespanskata mnogo pogolimi rastat. A vardarskata crna mrena rasti malo. A ova da se razlikuje baš od ohridskata jezera? Ima nekoj karakteristiki što se razlikuvat. Ove crnice točki na glavata. I повеќе црни точки. А ова аналната перка? Та, аналната перка му е малце подолга, има повеќе црни точки и по-долго повретенесто тело. До колку може да порасне ова? Има примероци од што су ловени до 600 до 700 грама во црни дрим. По големи немам чуено. А иначе претежно се околу 20 сантими, долги до 25. Има и поситни, нив ги враќаме. Овие од 20 сантими накоре ги земаме. Во главата што се разликува од другите мрени? Од другите риби? Е, има... Сними ја устата, ево. Има два пара мустаки. Едни од горе, едни од долу. Има долна уста, која малце се извлекува. Карактеристично за мрената е тоа што може да ја зема храната со помош на устата од под камен, што другите риби не можат. И затоа е карактеристична и добро се снаоѓа, се храни на дното. Многу вака симпатична риба. Шо боја има? Многу борбена е. Кафеавкасто, златна е во прелив, има на сонцето, баш убаво се гледа. Од одзгор има темни флеки, покрупни. И ситни црни од страна. Стомахот е сребрено-бел. А грбната перка? Грбната перка исто има точки. На сите перки има точки. На сите има точки. Кога се размножува? Мрестот на мрената почнува крајот на мај и завршува негде почетокот на август. На кога? Оваа мрена, баш во овие води. Кога полово созрева прега? Полово созрева на машката полово на 2 до 3 години, женската по 3 до 4 години. Колко? Женските единки по, по големи растат, а машките по брзо, а колку прилики икри исфрва? Кај исфрва икрата? Се мрести на камените дно, каде што има камен и чакал. Машките единки доаѓаат во при крајот и го чистат местото. Од кога веќе го чистат местото, го чуваат, дури не дојди женската да пушти икр. Која максимална големина може да достигне? Овде е толку, а во Охридското езеро има преку килограми и 40 сантими должина, преку 45 сантими должина и преку килограм тежина. Кај има на друго место освен Македонија? Не знам. Ова е вардарската мрена, последното име и е вардарската црна мрена и значи се разли... Барбус, Барбус балканикус. Значи има и во вардарски, и во егејски, и во јадрански слив, така? Да. Ова и во струмички слив. Ја има и во Преспанско, и во Дојранско езеро ја има, и во Охридско. Колку интересна за спортските риболовци? Овде е доста интересно. А за комерцијални риболов? Малце на Охридско езеро, меѓутоа беше порано на Преспанско езеро доста застапена во ова, меѓутоа со паѓањето на водата уништена е водата, мрената во Преспанското езеро. Затоа што природните места брегот со песок го нема повеќе и храната што ја бараше во песокте и под камчината ја нема повеќе и таму е намалена драстично популацијата, за жал. Стручњаците од хидробиолошки која пише риболовната основа не напиша ниту заштита нејзина, ниту порибување, него и понатаму енормни количини за рибу, за лов, така да следи уништување на преспанската мрена. Дали се јаде главата икрата на мрената? Од мрената отровна икрата. Тој служи воедно и заштита другата риба да не ја јади икрата.
И главата, значи, или само... Икрата, главата немам сретнато литература и податоци. Доколку се јади и консумира икра, доаѓа во грчеви во стомахот и може да дојде до дизентерија и повраќање. На што е ловат риболоси, на што мамце? Најповеќе се лови на глисти. Може да се лови на лепче, а ние овде ја ловиме на пченка. До кога ќе има на дримот? Знае да има до крајот на октомври. Додека првите мразеви фатат. Бистро, мајстере. Како е, мајстере? А сега падна водата малце. Падна водата? Да, малце падна, длабочината е изгубитни. Често водите овде или како? Да, почесто. Овде живееш или овде? Не, во Скопје. Во Скопје, да, таму ловите нешто? Во Скопскиот ревир не. Мавроскиот Козјак и Дева, кој се обрасти. Тој де, тој ревир. Овој дел го посетуваш таму, а? Да. Летниот период најчисто. Најчисто, да? Скоро секој втор викенд тука си. Тука си. Да. Исклучиво ловиш мрене или одиш на Скопу за клиент? Па, исклучиво на мрене. Што ме на пченка и кленче дава. И кленче дава? Да. А од септември на тека октомври кога ќе заврши мрена? Од штом ќе заврши мрената и плашката. И а понемата е тогаш скобалот може... Значи, од кога ќе падне сланана, тогаш... Да, тогаш скобалот е идеално. Овде го ловите или подолу некаде? Подолу на брзаката. Како е денеска, викаш, слабо? Па од сабајле беше подобро, сега не. Дали тоа водава што паѓа или как? Што падне и... Малци побрза сега кај мене. Ке да, што е тоа ке се дојде? Да. Кој знае си фаќе века? Да. Ај, бистро, мистер. Како се вика ова место? А, моментално сме во Добовјани, тоа е меѓу Ложани и Тасмаруништа. На Дримот. Атрактивно место за риболов. Посетено доста од спортски риболовци, нарочито во викенди. Што дава претежно, не? Претежно дават во ова време, во ова сезона дават мрена, што би рекле скопјани кркушка и скобал. Или бојник. Клен? Клен дава, добри парчина. Крапчина која нема да зели? Крапчина имат, ама на овај терен послабо, таму према трските. Как ги препорачувате на риболовците да одат на риболоват? На овај дел, мислам, на Трндрим. Па на овај дел... Кој е најударно место? Најударно место, ете по цела должина од Ложани. Одложени све до Тошмаруништа има идеални места за риболов. Би му препорачал цела должина. Све зависи од водата, од длабочината на водата, од дримот. Знаете дека дримот варират. Све зависи од... Значи од длабочината на водата. Од длабочината, од брзината на водата.